Пожарникарите од регионот го одбележаа својот ден во очекување дека годинава дефинитивно ќе ги добијат ветените возила, кои во изминатите години се нивниот клучен проблем при гаснењето пожари. Имено, просечната старост на возилата во регионот е 26 години, а убедливо најстариот противпожарен возен парк на истокот го има Делчево. Таму возилата се со просечна старост од 35 години. Во тек не е постапката за тендерирање за набавка на ново територијално противпожарно возило во нашата единица, кое што верувам дека за многу брз рок ќе се спроведе оваа тендерска постапка без проблеми и ќе имаме ново возило. И сакам да истакнам дека ново возило во територијалната противпожарна единица немало набавено повеќе од 40 години. Состојбата не е ништо подобра ниту во останатите општини во регионот, каде просечната старост на возилата за гаснење пожари е следна. Виница 28 години, Пробиштип 25, Кочани и Штип со 24 и Берово со 21 просечна годишна старост на возилата. Недостасува едно современо противпожарно возило, кое што еве нагласи градоначалникот во наскоро време ќе го добиеме. Сега понатаму, како што нагласи градоначалникот, останува да се доопремиме. Пред се мислам на колективна и лична заштита опрема на самите пожарникари. Единствен во регионот со ново противпожарно возило се поднови Кочани и истото е добиено како донација од Словенија. Воедно, ова беше една убава прилика да го видим и возилото кое што неодамна го добивме како донација од нашата збратидбена општина Крај од Република Словенија, која што е едно од редките возила во нашата држава, која што овозможува интервенција во евентуални пожари во висококатници. Во меѓувреме, речиси сите општини од истокот инвестираа во набавка на лична заштитна опрема за пожарникарите, а се решава проблемот и со нееднаквоста на платите. Го зголемивме бодот, коефициентот, што значи зголемување на вашата плата. Следно што треба да се направи инвестирање во нови современи противпожарни возила, кои што ќе дадат сигурност и безбедност на сите граѓани во нашата општина. Се во ова беше кажано на денот на пожарникарите, кои во регионот го слават 120 лица, вработени во територијалните противпожарни единици.